Обичните граѓани во Грција и во Северна Македонија размислуваат за економијата и финансиските проблеми, а не за историјата. Ова е почеток на нови стратешки односи и пријателство. Вака грчките новинари ја коментираат вчерашната официјална посета на Ципрас. Дочекале убаво добре дојде и жалат што 30 години биле изгубени во политички дебати и недоразбирања. За прв пат има толку многу грчки новинари тука во Северна Македонија. И тоа е многу добар чекор во соработката меѓу двете земји, за да го разберат менталитетот, проблемите кои граѓаните на Северна Македонија ги имаат. Јас сметам дека е многу важно да биде тоа објавено во грчките медиуми. Тоа значи дека е многу добро што има толку многу грци тука, за да ги информираат граѓаните на Грција за пријателски настроените луѓе во Северна Македонија. Како се прифаќа договорот? Некои луѓе од екстремната десница имаат протести, но тие се малку. Обичните граѓани и во двете земји работат и размислуваат за економијата и финансиските проблеми. Соработки, подпишани меморандуми, селфи со новинарите. Ципрас и Заев вчера го привлекоа вниманието на сите. 100 грчки новинари ја следеа историската посета. Преспанскиот договор допрва ќе покажал дека е вин-вин и за двата соседа. Има голем дел од грчки граѓани како и тука во Северна Македонија кои не го прифаќаат договорот поради сентиментални, политички или економски причини, но сметам дека со тек на времето ќе се докаже дека оваа спогодба е вин-вин договор за двата народа и двете земји. Ова не е договор помеѓу Ципрас и Заев, ова е договор меѓу двете влади и двете држави. Треба да го почитуваме. Тоа е меѓународно право и сега треба да градиме. Храброста да се продолжи понатаму и начинот да се соработува единствениот клуч за добрососедство. Факт е дека Балканот е специфичен, но за да се започне нова страница треба да се стави крај на минатото. На ова се согласија и двајцата премиери. За нив сега е моментот за надминување на сите јазови.